И Баровчани ја прифатија подадената рака на иницијативата за заедничка Македонија за одбрана на унитарноста на државата. Тие синоќа направија ден од маршот во нивниот град, категорично кажуваа не на воведувањето на двојазичност на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб. Апелирам до сите граѓани на Република Македонија и до сите челници на политичките партии, до граѓаните, без разлика на национална и верска припадност, да ја отфрлат оваа партија, односно платформа, како штетна и неприфатлива за сите граѓани на Република Македонија. Дали ова е доволно и дали се слагате своја? Драги пријатели, сметам дека за да ги спасиме нашите национални и државни интереси, потребно е да се одржат нови парламентарни избори, а во програмите на политичките партии да биде вметната и платформата од Тирана, па во незината презентација нека одлучат граѓаните како ќе гласаат. Да живее Република Македонија, да живеат граѓаните на Република Македонија.